Штипјани сакаат да ја живеат својата приказна и да го чувствуваат својот град како урбан. Ова е пораката на креативниот видеоклип потпишан од Сашко Потер Мицевски, режисер од Штип, кој вели дека гледањето филмови во киното во Штип како мал било еден од предусловите да ја избере филмската режија за своја професија. И мислам дека со многу мала организација и поддршка и иницијатива од локалната самоуправа може да се направи напор да Штип конечно добие кино, бидејќи мислам дека е апсолутно потребно, пошто младите луѓе во Штип се приморани да одат на проекции во Свети Николе, кој што според мене е поразително, мислам, со секоја почит према градот Свети Николе. А знам ја многу млади луѓе, поготово средношколци, кои што за време на викенд влегуваат во кола, доаѓаат до Скопје, гледаат филм и се враќаат назад, кој што е, мислам, многу голем трошок, меѓутоа поривот на младите за да бидат дел од кинокултура е феноменален и фасцинантен. Од 50-тите години па до 2000-тата, штипјани беа горди на своите две киносали, посебно на летното кино, кое сега е срушено и на негово место е изграден мултимедијалниот општински центар. Во објектот каде беше киносалата, сега има деловни и угостителски простории, но дел од салата со капацитет за 120 посетители е оставен за кинопроекции.